Замислете традиционални карневалски игри на стероиди. Тоа е искуството овде, во дводелниот циркус. I think it takes a whole arcade. Мислам дека игрите овде се на повисоко ниво. Некои игри што ги играв вечерва ме задишаа, се испотив. Игрите со инфузија од технологија, камери и сензори имаат за цел да им дадат на посетителите нов начин на играње, така наречените escape rooms, соби од кои барате начин да излезете. Овде се групна авантура и, на пример, од сплав на река пукате на вонземјани или управувате со вселенски брод заедно со пријателите. Дури нарачувањето на пијалок е забава со висока технологија, со овој роботски шанкер. Немав пробано пијалак подготвен од робот. Овде го има. Тој дури успева да го измеша. Дводелен циркус е платформа каде се нудат најновите иновативни игри, многу од нив создадени тука. Коосновачот Ерик Гредмен градел прототипови за армијата како што се роботи и самоуправувачки автомобили. Тој имал и друга кариера како циркуски изведувач. I was touring around the country. Бев на турнеи низ државата пред илјадници луѓе, изведував луди работи. Ова е место каде можам да имам комбинација од двете пасии. Коосновачот Брент Бушнел е обучен клоун со инженерска диплома. Тој е син на Нолан Бушнел, основач на компанијата за видео игри Atari. My dad wants to Татко ми сака да се пресели. Многу го сака ова место, кога доаѓа полн е со идеи што да промениме, како да додадеме. Вистинска обсесија му е. Овој забавен парк во Лос Анџелес е со големина на стоковна куќа, додека физичките продавници сѐ повеќе се затвораат заради конкуренцијата од купување преку интернет. Дводелниот циркус се надева дека ќе се прошири на тие места, а можеби и во други држави.